заврши асфалтирањето и реализацијата на проектот за изградба на општински пристапен пат од Ловечка куќа до езерце Калин Камен. Должината на целокупниот пат од постојниот асфалт до местноста езерце Калин Камен, согласно основниот проект, изнесува 3 км 104 метри, од кои се асфалтирани 2 км. Господин градоначалник, заврши асфалтирањето на 2 км пат од езерце до Калин Камен. Па да, овој пат е веќе во функција на туризмот. 2 километра направивме од Ловечката куќа, пред Ловечката куќа, на кај езерцето. Тоа е пат кој го аплициравме ние преку североисточниот планински регион. Алексовски потенцира дека во иднина ќе се вложува и во урбанизација и промоција на овој локалитет како туристичка дестинација. На овој начин ќе овозможиме уште повеќе да се гради на Калин Камен, да се прават викендици, да го развиеме туризмот горе, да имаме во моментот изработуваме и урбанистички планови. Овој дел од Осоговските планини нуди прекрасна идила, убавени на недопрената природа, рути за планинарење, рекреација, воздушна бања и релаксирачки ефект кој може да се почувствува на речиси 1800 метри надморска височина. Ово особено ги привлекува странците, дури и оние кои само слушнале за местото. Еден ден во недела доаѓав и во Калин Камен, да, и многу убаве таму. Сега ќе шетаме нагоре и таму ќе седиме малку и после ќе скочиме надоле. Јас секој пријател кажам да дојди до Македонија, зашто тука многу убаво е. Локалните власти за предстојниот период најавија асфалтирање на нови 700 метри од патот. Сметам дека е направен квалитетен и убав патен правец. Имаме уште распишан тендер за уште 740 метри продолжување на овој патен правец, исто така преку агенцијата, преку североисточниот регион, само преку Бирото за рурален развој. И сметам дека со ова веќе се доближуваме до езерцето и до така наречениот убав дел. Ова е еден од трите приоритетни патни правци изградени во општина Крива Паланка годинава. Во село Жидилово беше асфалтиран пат во должина од 1 км, а изграден е и комплетно нов асфалтен пат со вкупна должина од околу 2 км и 300 метри до манастирскиот комплекс Свети Јоаким Осоговски. За трите патни правци беа вложени околу 45 милиони денари.